Со прослава и голем број активности, компанијата Амфенол Технолоджи Македонија и за време на викендов продолжува со одбележување на 6 години успешна работа и функционирање. Својот шести роден ден, освен со донација на клими и со други активности со награди и признанија за најдобрите вработени, фирмата ќе го одбележи и со еко-акција в недела на 27 октомври, со почеток во 9 часот. Од компанијата ќе се приклучат поголемиот број вработени, но од Амфенол ги повикуваат и граѓаните кои сакаат да придонесат за почиста и поздрава животна околина, да се приклучат кон акцијата. Како што и претходно јавноста беше запознаена, Амфенол Технолоджи Македонија во недела на 27 октомври од 9 часот ќе се приклучи на еко-акцијата „Не биди ѓубре“. Значи, со ова сакаме да ги повикаме сите граѓани кои се заинтересирани. Може, значи, слободно да ни се приклучат и со тоа да допринесеме сите кон почиста животна средина. Поголем дел од вработените веќе се пријавени, значи, и ќе учествуваат во оваа акција. Акцијата ќе биде од 9 до 12 часот. Во 12 часот на Гоце В. Шума ќе биде обезбеден оброк и пијалок од Амфенол Технолоджи. Ќе се расчистуваат два терени, патот од Кочани до брана Градче, како и индустрискиот дел во кој се наоѓа и самата компанија. Во 9 зборно место, значи, е местноста Бавчалак. На Бавчалак треба да се најдеме и да бидеме распоредени на тие две локации. Исто така, со ова Амфенол Технолоджи Македонија уште еднаш се потврди како општествено одговорна компанија која, значи, е вклучена во сите активности, не само за вработените во Амфенол, туку допринесува и за целата општина, односно расчистување на околината, различни видови донации. Инаку, компанијата Амфенол во моментов брои 1840 вработени. На прославата на роденденот, директорот Сашко Наков истакна дека постигнатите досегашни резултати покажуваат дека плановите за проширување се успешно реализирани досега, а се очекува и во иднина бројот на вработени да се зголемува и да се проширува производната програма во однос на нова зграда, нова софистицирана опрема, нови инвестиции, поради што очекуваат уште една успешна година. Се работи и во делот на грижата за вработените со зголемени примања, подобрени услови за работа, но и работа во однос на општествена одговорност и грижа за граѓаните.